Пролетните алергии годинава дојдоа пред пролетта. Температурите кои не се типични за овој период од годината предизвикаа нивно предвремено појавување. Докторите предупредуваат за причините и симптомите на овие предвремени алергии. Затоа што немавме оваа година вистинска зима со ниски температури и со снежни врнежи, алергиите почнаа порано да се манифестираат со симптомите веќе познати на сите: црвенило, солзење, кивање, затнатност, отежнато дишење. Најголема грешка која ја прават граѓаните кога е во прашање справувањето со алергии е лекувањето на своја рака. Кај сите оние што почнуваат да ги осеќаат овие симптоми, да се јават веднаш на лекар и да бидат проследени од специјалисти за овие болести, значи уво, нос и грло, пулмолози. Апел никогаш да не земаат терапија на своја рака. Кога во прашање се алергиите, меѓу другото, важно е да се зголеми имунитетот. На овие променливи температури, докторите советуваат зголемена физичка активност, прошетки, проветрување на просториите и редовно земање на пропишаната терапија на хронично болните. На ниво на источен регион се претпоставува дека бројот на пациенти со алергии е околу 50.000 жители, што значи дека секој трет жител има мака со некаков облик на алергија. Само пред 5 години со алергиски проблеми биле 14% од населението, додека сега тој процент изнесува дури 30.